Заменик министерот за економија Марија Ристерски, Бесар Дурмиши, министерот за економија, а претходно и премиерот Христијан Мицковски најавија добра и полна новогодишна потрошувачка кошничка. Што точно таа ќе содржи, не откриваат, но ветуваат добра понуда и конечно прифатливи цени. Дали граѓаните веруваат дека конечно цените ќе бидат вистински пониски? Па ќе ги донесе ако останат, ако не ги покачат цените, добро ќе биде за сите, ако ги покачат ќе биде скапо новогодишната кошничка. Добри се. Познава се дека може. Ба може подобро ќе биде тогаш. Да. Ако останат како сега што се цените, ќе биде добро. Ама ако пак се покачат по 5% или 10%, тогава и веќе губиме се. А до сега е добро. Исто ќе биде, нема да биде. Новогодишната кошничка нема да... Нема, тоа ќе биде како што е било, така и така ќе си остане. А што треба да се направи за да... Што треба да има инспекција јака? Ако нема инспекција јака, џабе ти. Се да има контроли, ја мислам дека ќе се намалат, ќе биде добро. Високи се цените се исти, ништо не е намалено. Значи новогодишната кошничка... Предвидуваме дека може што ќе биде, ама не веруваме како они што ќе биде многу намалено. Колку подобра ќе биде новогодишната од есенската кошничка е неизвестно, но од економија велат дека успеале да го сопрат дивењето на цените. На 43 прехрамбени производи кои влегуваат во вкупната синдикална кошничка има намалување од 965 динари. Самиот синдикат кажа дека есенската кошничка си ја постигна намената, но во синдикалната потрошувачка кошничка има намалување за 1 евро, затоа што поскапеа други делови како облеката, обувките, угостителските услуги. Изјави Ристески, претходно борба на сите можни начини против високите цени, вклучувајќи и жестоки казни, објави и премиерот Мицковски. Очекувам заедно со коморите и со трговците и со производителите да не дојде до дивење. Ако дојде до тоа, жестоко ќе реагираме и ќе го браниме стандардот на граѓаните со се што имаме како алатка на располагање. Од синдикатот веќе подолго апелираат да бидат консултирани кога во прашање се цените и контролата врз нив. Бидејќи ние сме тие кои што правиме минимална кошничка, која што ја правиме по нова методологија и во неја се гледа дека за една минимална плата не стига само за храна. И затоа ние бараме да бидеме присутни на секоја одлука која што ќе носи владата за кога се работи за стандардот на граѓаните, а поготово за прехранбените продукти кои што до сега до денес важеше мерката на замрзнување на маржите кои што се. Бидејќи видовме дека некаде скоро околу 70% од артиклите кои што беа замрзнати беа фактички од нашата листа која што ние ги земаме како такви. И видовме дека се она претходно беше повеќе поскапено, што сугериравме дека има неправилности во покачувањето предвремено од она што пред да го донесат законот или мерката која што ја донесува, и со тоа видовме дека ние сепак треба како партнери да бидеме присутни во одлучувањето и разгледувањето на сите оние можни параметри во случај на зголемување на цените или намалување на цените